Навистина ми претставува огромно задоволство да бидам дел од овој настан со кој ја означуваме како готова само првата фаза од целосната реконструкција на игралиштето за фудбал и ракомет од спортскиот комплекс Соколана во Куманово. Сега имаме целосно современо и функционално уредено игралиште со акрилна подлога, проширени трибини и дополнителна инфраструктурна опрема како осветлување и заштитна ограда. Сето тоа е само дел од севкупната обнова на спортскиот комплекс Соколана, гордоста на Куманово и кумановци и еден од најубавите спортски и архитектонски објекти во нашата земја. Со наредните две фази од целосната реконструкција и обнова, со кои ќе бидат опфатени самиот објект, а потоа и кошаркарското игралиште, нашата намера е да го вратиме првичниот сјај и функционалноста на Соколаната, за која се врзани дел од најубавите спомени на граѓаните на овој град. Јас би додал дури и на граѓаните од целата земја, кои доаѓаа тука да проследат некои од највозбудливите спортски или други манифестации кои токму тука беа организирани. Нови современи опремени игралишта се од исклучителна важност за спортот. Важни се за создавањето на нови генерации спортисти со кои ќе се гордееме. Да се инвестира во спортот, значи да се инвестира пред се во здрав живот, за секој млад човек да се инвестира за победи во градот и за државата. Ние сме спортска нација и затоа создаваме услови за унапредување на спортот, на спортистите и спортските работници. Почитувани, Куманово има спортски ветерани, но има и млади спортски надежи, на кои им се потребни добри услови за тренирање и унапредување. Искрено се надевам и верувам дека ова игралиште ќе создаде нов Столе Димитриевски, нов Горан Пандев, нови фудбалски имиња кои дејствуваа и ќе ја претставуваат нашата држава на уште европски и светски првенства. Обезбедивме и дополнителни средства и тука ќе тргнеме од кровот. Нашето јавно претпријатие го направи проектот, реконструкција на кровот, фасада, столарија и внатрешно уредување на објектот. И сето тоа во фази. Овдека се прошле многу генерации на спортисти, многу кошаркари, рукометари, гимнастичари, гимнастичарки, али една работа е многу важна, една работа е многу битна. Овдека се склопија многу бракови, многу љубовни врски, многу среќни семејства овдека се створија во Соколана и затоа овој објект има голема цена. Јас се надевам дека во наредниот период објектот ќе биде вратен назад, односно ќе биде среден во идеална форма и повторно тука да ги вратиме младите деца да спортуваат, а да се надеваме, дај Боже, да добиеме нови олимпици по патот на Аце Русевски, Реџеп Реџеповски и Бранимир Јовановски.